Вработените во Народниот правобранител бараат финансиска независност и поголеми плати. Тие денес имаа мирен протест, при што ги изнесоа нивните проблеми, но понудија и размислување како тие да се надминат. Поради тоа, час поскоро е потребно ново законско решение со кое вработените во Народниот правобранител нема да бидат во кругот на вработени опфатени со Законот за административни службеници, туку ќе бидат самостојни и независни. Исто така, за вработување на Народниот правобранител и за пополнување на упразнети работни места нема да се бара согласност од Министерството за финансии. Зголемените трошоци за живот и инфлацијата наспроти нивните сегашни плати не се доволни за егзистенција, порачаа денес од овој синдикат. Но без одлагање да се зголемат платите на вработените во Народниот правобранител, затоа што нашите месечни примања во моментот многу заостануваат за платите на останатите независни регулаторни тела, како и на вработените во администрацијата воопшто. Апсурдно е, велат тие. Ние да им помагаме на сите, а на нас да нема кој да ни помогне. Меѓутоа, правата на вработените во Народниот правобранител не се еднакви како на останатите вработени во јавниот сектор. Во оваа смисла би навеле дека иако секојдневно имаме поплаки за повреда на правата на вработените од субјектите од јавниот сектор, на кои лица се трудиме да им помогнеме во остварување на нивните законски права, истото не може да се каже за подобрување на правата на вработените во Народниот правобранител. Од синдикатот побараа собраниска постапка за измени и дополнување на Законот за Народен правобранител.